Ново Село и понатаму останува главна шопинг дестинација за бугарските државјани од пограничниот регион. Таква беше и денешната слика која ја затекнавме таму. Најчести гости се жителите на Петрич, но има и такви кои доаѓаат и од подалечните градови. Продавачите, од кои поголемиот дел се и самите производители, се секој четврток тука, а има и такви кои 30 години наназад си имаат свое место на новоселскиот пазар. Жителите пак од околните места велат дека за своите потреби не одат подалеку, бидејќи токму тука им се нуди широк асортиман на производи и сѐ што им е потребно. Затоа доаѓам од таму, мачиме се, од Бугарите имаме промет. Да ти кажам право, душо. Ако немаме промет, нема ни да дојдам. А ја доаѓам тука 30 години. Сека сабота у Струмица, секи четврток у Ново Село. Убаво, направам малку прометче тука. Повеќе Бугари, не ги наши. Шо? Сами, сами, наши си производство. Паѓа работата. Идам по потреби, ја телевизор плаќам далеку. Тука има сѐ, така ли? Всичко има, гледаш, пън пазар. Освен на пазарување, државјаните на соседните земји тука доаѓаат и во рестораните и кафетериите. Во последно време тука се точи и гориво, кое според нив е поевтино и поквалитетно од нивното.